во време кога поглаварна Македонската православна црква, Охридска архиепископија и неговото блажество, господинот и отец наш Стефан, митрополит Скопски и архиепископ Охридски Македонски и на Јустинијана I, надлежен архиерей на Брегалничката епархија и неговото високо преосвештество митрополитот Брегалнички, господин Елерион, председател на Република Македонија господинот Стефан Бендаровски, премиер на Република Македонија господинот Зоран Заев, а градоначалник на општина Виница и господинот Ивица Димитров. Еве по Божја промисла се заврши не целосно, ама онолку колку што треба за да се освети и денеска го осветуваме овој храм, пославувајќи го и вбројувајќи го во редот на сите храмови, нанижувајќи го на герденот на православните храмови со сите негови канонски и догматски обележија. Изградбата започна 2004 година, а осветувањето после 15 години. Селото со најсолиден наталитет во општина Виница, Трсино, од 1 август конечно има своја црква, посветена на Света Тројца. Чинот на осветувањето со сите црковни почести го изврши владиката Иларион во сослужение на свештениците од Брегалничката епархија. Помошта, значи, беше од сите, беше највеќе од Маријан Костадинов, 2004 година е започнат храмот, Горан Ангелов исто е голем донатор, Ивица Димитров, сегашниот градоначалник, од нашите иселеници Стојан Пешов и Гоце Анакиев. Храмот се гради 15 години, делумно е завршен, целосно не, меѓутоа се разговара и со други бизнисмени, така да се надеваме дека во краток временски период целосно ќе биде завршен. Ова е втора црква која што мојот мандат е изградена и пуштена во употреба. Се надевам дека до наредните 2-3 години ќе се изградат уште голем број на цркви. Меѓутоа, пред се сакам на сите наши жители по цела наша држава, посебно на жителите во општина Виница, да им го честитам празникот Илинден, кој утре токму овде во село Трсино е празник на ова село, така да и денес и утре жителите на село Трсино ќе го празнуваат и осветувањето на црквата и празникот Илинден. Осветувањето се славеше со голем црковен ручек кој се служеше во кругот на црквата.